Четири намирници што ги влошуваат хормоналните промени по четириесеттата. Влегувањето во четириесеттите години носи хормонални промени, како што е намалувањето на естрогенот, што предизвикува топли бранови и промени во расположението. Експертите препорачуваат избегнување на одредена храна за да се поддржи постабилна хормонална рамнотежа. Главни четири виновници. Ултра преработена храна и шеќер. Слатките, брзата храна и засладените пијалоци предизвикуваат скокови на шеќерот во крвта, што ја нарушува хормоналната стабилност и предизвикува дополнителни топли бранови. Наместо тоа, изберете свежо овошје. Кофеин и алкохол. Тие се чести предизвикувачи на топли бранови и го влошуваат ноќното потење, влијаејќи на квалитетот на спиењето. Клиниката Кливленд предупредува дека кофеинот го стимулира нервниот систем. Поблаги алтернативи се билни чаеви. Заситени и транс масти, пржената храна и индустриските колачи го поттикнуваат воспалението и го нарушуваат начинот на кој телото го користи естрогенот. Поздраво е да се избере риба и маслиново масло. Зачинета и лута храна. Ваквите оброци ја зголемуваат телесната температура, што може директно да ги активира непријатните топли бранови. Заклучок. Намалувањето на оваа храна може значително да ја ублажи дневната непријатност за време на хормоналните флуктуации. Мирисни ролни со цимет, совршен десерт за секое време. Нема поубав мирис од свежо печени ролни со цимет. Овој класичен десерт е совршен за појадок, неделен ручек или слатко попладне со кафе. Подготовката е едноставна, а резултатот меки, миризливи и неодоливо вкусни ролни. Потребно: 800 грама брашно, 4 лажици растопен путер, 250 грама млеко, две јајца, 170 милилитри вода, 120 грама шеќер, прстофат сол, 4 и половина лажички сув квасец. Фил: 120 грама растопен путер, 200 грама шеќер, 3 лажици цимет. Подготовка. Замесување. Во длабок сад ставете ги сите состојки за тестото. Добро промешајте и започнете да го месите со рака. Месете го убаво за да добиете меко и глатко тесто. По потреба додадете брашно за да оформите многу меко тесто, кое се лепи, но со набрашнети раце може да се обработува. Стасување. Оставете го тестото да одмори околу 1 час или додека не го зголеми волуменот двојно. Развлекување и филување. Развлечете кора во правоаголен облик, дебела околу половина сантиметар. Премачкајте го тестото со филот, мешавина од растопен путер, шеќер и цимет. Сечење. Свиткајте го тестото во ролат и сечете парчиња дебели околу 1 сантиметар. Второ стасување. Редете ги во тавче обложено со хартија за печење, малку оддалечени едно од друго, и оставете ги повторно да стасаат околу 40 минути. Печење. Печете ги во загреана рерна на 200 степени Целзиусови околу 20 минути.